Вистинска еколошка бомба за езерото представуваат неколкуте хаварисани пловни објекти кои со години се сместени во каналот Студенчишта. Дамки од нафта многу често се гледаат на површината на водите, а најзагрозени се рибите кои обстојуваат во каналот. Последните случувања со потонувањето на делот бродовите го вклучи алармот за можна хаварија во каналот, ако тие пловила останат таму. Апелираме и претходно имаме апелирано до капетанија и до сите надлежни да се поводи малку сметка за истите и да се извлече што е можно побрзо, затоа што може да дојде до истекување на масло и нафта од истите и да дојде до одредена хаварија на самиот канал. А знаеме дека тој е канал кој што носи пивка вода во Охридското езеро од самите Билјанини извори. Од Охридската капетанија најавуваат дека идниот период ќе ги засилат техничките прегледи, ќе следуваат казни за собствениците кои не ги почитуваат законските уврски, а бродовите за кои ќе се утврди дека се опасни за средината ќе бидат подигнувани. Тука е поприлично комплициран процесот, меѓутоа ќе направиме напор како Министерство за транспорт и врски, ќе видиме и со градот Охрид, односно со локалната самоуправа, да завршиме дислокација на истото и ќе бидат донесени мерки за дислокација на сите оние кои што не се регистрирани, односно кај што инспекторите ќе утврдат причини за евентуални можни за понатака последици од излевање нафта и така натака. Односно ќе бидат сите и оние кои што се регистрирани, ќе бидат повикувани на вонредни технички прегледи и секаде онаму кај што ќе се утврди дека има загадување во нивните машински простори, ќе добијат едноставно забрана за употреба на пловниот објект се додека недостатоците не бидат отстранети. Досега во неколку наврати се случи потонување на закотвени стари брудови, а истекоа и големи количества на нафта. Иако во сите случаи на терен излегоа надлежни инспектори за животна средина, досега нема информации дали и во колка фобема направена штета врз биодиверзитетот во езерото.